сонцето ќе зајде, улиците ќе светат. Чудно е кога си мирен, а пак ќе ти претат, или кога нема да исполнат тоа што ќе ветат, па по пат на кај дома заборавеното со метла ќе го сметат. И зошто па со крстот околу вратникот повторно со намера да грешат. Солат памет на други, а треба сами да се лечат, а нема да се тргнат, ќе продолжат да пречат. Таква е мојата сурова судбина вечна. Се надевам на другата страна ќе можам да имам среќа. Чекориш напред во време, го живееш сонот свој, ако не знаеш како е, те молам, не влегувај во бој. Понекогаш сакаш да даваш, ама тогаш не си тој, се били сами со други, а сега си во спокој. Кога месечината ќе зајде од другата страна на небото, сонцето гордо ќе огре, тогаш работите се смируваат како кона горе, ветерот ќе вие јасно гласно како бранови на море. Во таков момент се осеќам како да сум сопствен духови творец, со мислите сум војувал како спартански борец. За победата ме однесе до мојот психички корен, берен и болен, па по неколку победи го решив тој мој проблем, но истовремено ја открив главната тешкотија во народот, заробената грдотија, сите во душа лошотија или некоја фобија. Решив да се спасам, да одам на кај арнотија. Среќа тргнав на време пред да добијам духовна атрофија, на крајот самиот све спасив себе, затоа ја пишувам сопствената биографија. Чекориш напред во време, го живееш сонот свој, ако не знаеш како е, те молам, не влегувај во бој. Понекогаш.